Почитуван премиер министер, почитувани министри и колеги, благодарам многу. Ми претставува чест и задоволство што денес присуствувам на првиот состанок на Советот за координација на активностите поврзани со членството на Република Северна Македонија во НАТО. Ова структура е важна за координација на работата помеѓу институциите и улогата на Северна Македонија како НАТО членка. Како што знаете, ова година НАТО слави 75 години од основање на организацијата. НАТО е најуспешниот одбранбен сојуз во историјата, во чии рамки повеќе од една милијарда луѓе живеат во побезбедно и посигурно окружување. Во рамките на Западен Балкан, НАТО игра клучна улога за безбедноста во регионот за сите нас. The inauguration of this, the National Security Council today, is Инаугурацијата на Националниот совет денес е дел од нашиот придонес за да ве поддржиме како партнер и сојузник на НАТО. Работиме блиску со сојузниците на НАТО, особено со САД, за да обучиме и да опремиме баталјон кој што ќе биде подготвен за работа во 2026-2027 година. Ќе ви помогнеме да воспоставите и граѓанско-милитарна воена координација, која што ќе функционира и во рамките на Министерството за надворешни работи. Сме во очекување на проширување на ваквата соработка со клучните министерства, како и со Министерството за одбрана, доколку истото е побарано од нас, почитуван премиер. Во однос на програмата која што се случува овде во НАТО, сега гледаме 31 знаме, наскоро ќе биде 32. Ние сме горди што ве поддржуваме како партнер, но заедно 31 сојузник правиме една заедничка, меѓусебно се поддржуваме, меѓутоа и заедно се заштитуваме. Ова особено е важно во свет, во поделен свет, да останеме сите заедно. За оние денес во државата и како држави се соочуваме со многу предизвици, а само заедно ќе може да се справиме со нив, и тоа е всушност главната порака на 75 годишнината од НАТО, дека заедно сме посилни. Ви благодарам.